Ако оваа зима наместо газ за грејење се користи мазут, ке настане вистинска еколошка катастрофа и дел од експертската јавност на иста линија со регулаторната комисија за енергетика. Велат градот Скопје во текот на зимата и онака е со висок степен на загаденост, и ако дојде до ситуација да се користи овој енергенс, тоа ќе биде страшно. Топланите се во населени места, а не се надвор од градот. Околу топланата Запад во Тафталиџе има училишта, има деца, но и тука постојано има ветар и кога ќе испуштат штетни материи директно не само децата, туку и целото население ќе ги дишат. Исто е и со топланата Исток, која е во близина на аеродром, но не се засегнати само жителите околу овие топлани, туку ќе биде штетно за целото население. Затоа по секоја цена треба да се избегне мазутот за грејење и да се користи газ, затоа што тоа ќе биде еколошка катастрофа. Вчера и од регулаторната комисија апелираа до властите да се обезбеди газ за престојната грејна сезона и да не се користи мазутот поради тоа што е еколошки лош, а заштедите би биле мали. Но планот на владата е ако нема доволно газ, топланите да користат алтернативно гориво. Во случај да топланите во градот Скопје и тето да немат природен газ или да немат можност да работат со природен газ, таму е предвидено дека тие се обврзани со закон за да имат алтернативно гориво, се со цел да не се запира снабдувањето на топлинска енергија до потрошувачите. Од 1 август граѓаните ќе имаат и нова повисока цена на парното за 14,18%. Со ова зголемување од почетокот на годинава до сега, парното е поскапено за речиси 30%. Допрва ќе се избира и компанија која ќе го замени БЕК, на која пред известно време и беа одземени сите три лиценци. Рокот е до крајот на септември да се најде нов снабдувач. Тендерот уште не е објавен, но од владата уверуваат дека Скопјани не треба да се грижат затоа што испораката на топлинска енергија ќе почне на време.